po presidente. Já é. Tri Jampon. Aqui o Cheiro. Aqui o Guilherme. Igrai, você. Aqui o Jampon vai jogar com o Napa do Mateo. Antes que o Rodolfo está em primeiro. Ah, é o Renato. É o 2 minutos de Avrial. Oi, Mini, 2 minutos de Avrial. Tá no Takmica. 2 minutos de Avrial. Aí, mo. Am istat, facă te zagrin toarița cu bai de 2 minute, moge. Cristo, gol Mosca. Jean Paul, m-aș o prima te povrede e lica sa ca tine ai bărza pe multă, poate să chere. Ei, că și eroz în ce vină? Ai, mă, Bernet. Cep cu mărul, că te cep cu eu. Ei, că și eroz în ce vină? Ai, că Bernet! Ei, stima! Odui, odui, trebuie să nu iară cheche. Gol Mosca în acest. Oșero, Bernat Ervini, Așmeti, Ițe, Samia Dari. Veșel, Bucurent, pe tri gene, Călca și Trinov, penal. La ce tri gene, penalea, Călca și Trinov. Isto, Tumena, Simel, Călca și Trinov, tri gene, penalea. Haide! Așa că aia strana Sarine, e Gracia, e șutrina ce potrim Benalea. Aie. Yeah.
Ашмет. Добро, депресија се наѓа се на победињасе. Ајде телевизија. БТР. АКТ. Телевизија Шутел. АКТ. Со схемате пана е публикам за да те речеш. Ајде Денис. Значи телевизија. Ајде. Кој порокна? Тули. Ергин. Шумакна. Значи, повише, дурна, аќе катаркале. Аќе катар. Ајде. Шајн. Наве по панч, аќе ја, може. Мадра Денчо. Ајде кара, ако шајн. Прете шутро. Ервин. Ервин. Шајн Ервин. Ау, ништо. Добро. Одоватено. Ајде кна. Ајмо кна тај телевизија БТР, значи очекувајте меси на обед нешто дизонсовски ја одлучи ге. Али шајте ли кај глумани тај телевизија Шутел? Ајде спременту. Дека ќе спременува пе мари бас. Тој ќунери ве спременува пе мари бас. Ајмо сар некој шуна. Чепко! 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 Ајде чепко ага те три кора кемо. Ајде, биси пуно, биси пуно, ајде. Ајде, чепко. Шај, чепко. Браво, значи прави ја, Огинери, ајде, симбот. Ајде, кара, ошеро, пешура, шеро, шеро. Ништо. Браво, ја дам чок, Саро, касиле си јам, браво, само. Ајмо Джео Жампо, значи тари телевизија БТР. Ајмо те шуна и Жампо Леска Полинска, сали не! Ајмо ма! Ајмо ме си мојот кутопка. Ајмо пласи, одломани дена ди кола ма. Шај Жампо! Кај гело футбали, е? Шај Жампо, бе, Жампо. Жампо, бе, Сухер Гембе, те квалитете. Ајде, Ашмет! И ја старјал! Шојенака! Комендар којакана, одževати, добро! После мачола у Ервини, у Сарио, односно Бернати, ен Комендар Пандек, кој? Јуниер, джабе прави тук Манисија, ти наше утрине! Ајмо, одževат, шојамо! Ајде кара, обернати, Ерика, Берна, Шуријака. Ако промашин јан, ако промашин јан, значи победа тани за телевизија БТР. Шуријан, сума ја обернати, се оберна. Меќи денум. Ајде ти шуна, Бернат, Бернат, Бернат. Не мислим да мечува футбали, ма гоја пија, но царте баш али го. Мади ми панда! Ай, тази ми била! Клај! Комитико! Акале Бершевске! За 2010-та! И телевизија! БТР! Ајка за Молиракена! Оркестр! Мали Кристали! Екшишо! Чучеко! Подека! Опејачија море! Кула мена по море, или во мајци и тоа кера од Ресија, Павло Влату на Мепире, ете шуна номер, кој е музичко номера, е Капу се по Ладиковске! Едис, ајде ма, идемо, мали кристали, ајде. Аме, хем пијано да му хлати, ке пали ништо на кердаме, тъ!